И кога сме на тема вакцини и дебатите дали се тие безбедни или не, во јавноста простро информација за една нова вакцина со која ќе бидат вакцинирани нова група на граѓани. Кои се тие и каква цел има новата вакцина, ќе видиме од Елисафета Крстич Поп-Мајбах. Така, студио, во моментов се наоѓаме во амбулантата на Собранието на Република Македонија, каде што во моментов се вакцинираат политичари и пратеници, па да видиме како тече вакцинацијата. Добра вечер. Морам да ви кажам дека сме задоволни, меѓутоа не е добро. Не е добро никој неќе да се пелцова, а инаку пелцовање е основа на секоја демократија, да речеме. Они од партија добива налог дека треба да се пелцоваат, меѓутоа они во трендот на овие антиваксери малку пружаат некаков си отпор, меѓутоа јас си ги убедувам дека тоа е еден нов вид на пелц, на вакцина, која што е наменет за политичари и со тоа они ќе се имунизираат, они ќе бидат. Таа вакцина е против корупција, против мито, против непотизам, против патни трошкови, значи изванредно. И апелирам до вас, значи ве молам, пелцовајте се, не е играчка, ова има голема епидемија, може да имате големи бенефиции од неа во Република Македонија. Мислам, воопшто со таа и во Јас извинам малку, само видете така, не. А зашто не? Зашто вие не сакате да се вакцинирате? Бе, неќам да се вакцинирам, зашо сакам да се вакцинирам? Ја ме тераат од партија, ама шо, ја им кажувам, може нус појава може да се деси. Утре никој не ми даде патни трошкови, ми се намалат патните трошкови. И шо? Шо? Кој ќе одговара за тоа у Република Македонија? Шо? А вие? Зошто не сакате? Па страв ми е, бе, девојче, бе, како би имало таму тие некои антитела влегувале у телото кај човекот. После ни можеме да идеме на тие антикорупциски тела, ни на тие тела што се за формирање на комисија, ни во тие собраниски тела. Па треба ли ние дневници да зимаме тука во Република Македонија? Не, бре, вакцините си се проверени, безбедни си се, тотално не знам зашто, веќе и тестирани се и на пратеници со имунитет. На кои пратеници си го тестирало? Ма вие зарем не гледате телевизија, господине? Па сега што беше пред Нова година, само овие што беа пелцовани, што имаат имунитет, само нив ги амнестирава. Овие осум души, другите ќе го папаат. Сите треба да се вакцинирате во Република Македонија. Ова е многу важно за сите. Се извинувам, вие каде со лисици, каде идете со господинот? Па господинот е пелцован, он е вакцинисан, мислам. Ајде, ве молам, вратете го таму, ослободете го, јас ќе објаснам. Значи, видете, ова прави тоа јавноста што шпекулира дека наводно декларациите биле штампани со поминат рок, а тоа само налепницата, иначе си се добри. Господинот е пелцован и нема да има никакви проблеми. Така да, господин, ајде, вие сте на ред, ве молам, да. Ќе ме простите, имаме работа со ви. Значи, тоа не е ништо, тука малце само како комарче да ве каснало малку и ово овдека. Како што гледате, имунизацијата тече беспрекорно, има некои мали проблеми, меѓутоа на крајот сите ќе бидат имунизирани во Република Македонија. Дај ми го рачето. Дај ми го рачето. Биди мирен, биди мирен, биди мирен. Ете, готово.